Неколку промени во избирачките места во Штип и Карбинци за престојните локални избори 2025. Со оглед на фактот дека во дел од избирачките места има зголемување на бројот на гласачи, истите се префрлени во друго избирачко место. Станува збор за избирачки места во Основното училиште Димитар Влахов во Штип. Дополнително од Општинската изборна комисија Штип ги информираат граѓаните дека оние кои досега гласале во АМД Штип на престојните локални избори, своето право на глас ќе може да го остварат во просториите на Основното училиште Тошо Арсов во Штип. Исто така, дел од избирачките места се припојуваат кон други, бидејќи бројот на гласачи е помал од 10 избирачи. Така, во Суво Грло има помалку од 10 избирачи и тие ќе гласаат со село Степанци во подрачното училиште Ванчо Прке во село Лакавица. Избирачите од село Радање и село Голем Габер наместо на досегашното место за гласање во подрачното училиште Страшо Принџур во село Радање ќе гласаат во објектот на поранешен задружен дом во село Радање поради изведување градежни активности во училиштето.